Добар ден, драги ученици! Добре дојдовте во е-училницата по предметот Граѓанско образование за 9 одделение. Јас сум наставничка Јованка Ангелковска од Основното училиште Кочо Рацин од Охрид. Наставна единица која што е предвидена за ова е-училница е социјална одговорност. Целите кои што се предвидени за оваа наставна единица се следните. Ученикот да го опишува однесувањето на граѓаните во општеството и да разликува одговорно од неодговорно однесување. За почеток размислете за следните прашања. Дали вашите родители ви кажале дека треба да преземете одговорност за нешто? Што значи да се преземе одговорност? Дали сметате дека сте одговорна личност? Сметате ли дека постои врска помеѓу тоа да се биде одговорен и да се биде личност од доверба, да се биде одговорен и да се биде почитуван? Зборувајќи за одговорноста, можеме да кажеме дека во секое општество прифатените морални и етички вредности укажуваат на тоа кое однесување на луѓето е одговорно или прифатливо. Откако ќе се утврди одговорното однесување, се препознава и неодговорното однесување, односно однесување кое е надвор од рамките на моралните и етичките правила на заедницата. Да погледнеме сега следната ситуација. Сара ја поканија да се придружи на група деца од незиното училиште на Facebook групата што ја имаја формирано. Со оглед на тоа дека Сара беше срамежливо девојче и од неодамна започна да се дружи со тоа друштво, се чувствуваше многу добро што примија во групата. Беше многу забавно и се разменуваа шеги, се договараа за излегувања се до еден ден. Сара отвори Facebook и виде дека некој поставил слика од едно девојче од незиното одделение, на која незината глава беше монтирана на тело од животно. Другите членови на групата започнаа со коментирање и смевање на девојчето на сликата. Сара беше сигурна дека доколку девојчето ја види сликата ќе биде повредена. Сара знаеше дека ова е затворена група и се што се поставува го гледаат само членовите, но се замисли. Дали сака да припаѓа во група во која се поставуваат вакви работи? Што зборува тоа за неа? Ако некој го види тоа, може да помисли дека е став на сите членови на групата. Размислуваше и за тоа дали некој надвор од групата би можел да ја види сликата. Што ако истата се прошири низ интернетот, а таа не презела ништо во врска со тоа? Размислуваше дали да им каже на членовите од групата и тие да ја сметаат за чудна или пак да ја напушти групата. Дали треба да им каже на родителите и да ризикува да ја го исклучат интернетот? Или пак да ја каже на класната, која што многу ја почитуваше, но со тоа би ризикувала темата да биде покрената на ниво на цело училиште и да бидат казнети сите ученици од групата? Сара беше заглавена помеѓу одлуките. Како да постапи? Што вие би направили во една ваква ситуација? Со појавата на интернетот се појавија и нови видови на дилеми за одговорно однесување кои се особено карактеристични за младите. Затоа е потребно да знаете, доколку чувствувате дека нешто не е во ред, веројатно и на вистина не е во ред. Треба да го слушате својот морален компас и да се слушате себе си. Да погледнеме сега уште една ситуација. Ова е Кан. Кан се поздрави со своите пријатели и тргна кон дома. Беше одлично расположен, распустот само што започна и ќе може по цел ден да биде со пријателите. Си пушти музика на телефонот, ги стави слушалките и се насмеа. Одејќи по патот и разгледувајќи наоколу, забележа нешто на банкоматот. Се доближа и виде дека се тоа пари. Кан погледна наоколу, немаше никој. Немаше автомобили, никој не поминуваше. Некој веројатно го користел банкоматот и заборавил да си ги земе парите. Отиде до банкоматот и ги извади парите, 1000 денари. Повторно разгледа наоколу, но немаше никој. Можеше да ги врати парите во банката следниот ден, но дали? Тоа беа само 1000 денари, може да купи некој подарок за роден ден или да се почасти нешто во пицерија. Дали е погрешно ако направиш вакво нешто само еднаш? Кан размислуваше за ова.
Тоа не значи дека е крадец. Некој бил занесен и си ги заборавил парите. Кан се убеди себе си дека е добро да ги земе парите. Само еднаш го прави тоа и никој не мора да знае. Ги стави парите во џебот и си замине. Како што започна да свири следната песна, Кан се сети на нешто што го слушнал од дедо му. Секогаш, кога ќе излажеш, поблиску си до тоа да те сметаат за лажго. Но ова не беше иста работа. Или? Кан ја пушти погласно музиката и продолжи на кај дома. Ставете се на местото од Кан. Што би направиле вие во ваква ситуација? Сите сме се нашле во ваква или слична ситуација некогаш во животот. Одлуката која сме ја донесле, дали ќе бидеме херој или лажго, сме си ја оправдале на некој начин. Така и Кан изгледа дека е добро дете. Дали поради тоа ќе го оправдаме или пак не лути неговиот избор? Да видиме пак сега како се чувствувате кога добро сте го завршили она за кое што вие сте одговорни. Кога добро ќе го завршиме она за што сме одговорни? Се чувствуваме задоволни со високо самопочитување. Да не заборавиме дека секој од нас има одговорности кон себе, кон семејството, другарите, училиштето, домашните миленичиња, заедницата и с други работи. Понекогаш сме растргнати помеѓу одлуките дали нешто треба да направиме бидејќи можеби ќе бидеме осудувани од пријателите, ќе предизвикаме непријатност на некој друг и слично. Сепак треба да се водиме од нашето лично чувство за тоа што е правилно и што на долг рок ќе направи да се чувствуваме задоволно и гордо. Ако се однесуваме одговорно, тогаш останатите ќе имаат доверба во нас и ќе можат да се потпрат на нас, а ние самите ќе имаме позитивна слика за себе и високо самопочитување. Ќе имаме пријатно чувство дека тоа што го правиме е за заедничко добро за сите и ќе предизвикуваме позитивна промена кај останатите. Затоа, биди одговорен и биди одговорна.